По првиот повик од Дирекцијата за заштити и спасување, повторно седна во авионот. Пилотот Васко Михалчев се врати од мирните пензионерски денови да се бори со огнените стихии. За Канал 5 вели пред се тоа е повик и должност кон Македонија кога и треба помош, а ситуацијата ја оцени како навистина сериозна. Над пожарите поминува по 6 часа дневно, а на терене од утро до вечер. Вели, уште потешко е за оние на земја, кои покрај високите температури, херојски се борат и со топлината од огнот. Посочи дека постои опасност ДЗС да ја загуби дозволата за вакви специјални интервенции од воздух при пожари, бидејќи земјава остана со само еден активен пилот. Треба да се попрат многу работи кои што не достигат во овој момент за правилно работење на ваква служба. А ситуацијата најблаго речено не е сјајна, јас ја карактеризирам како катастрофална. Условите во кои што работиме се недостојни за било кое занимање, најмалце за пилоти и за работење со ваква тешка операција гасење пожари. Македонија има три пилоти, три пилоти и три авиони. Тие авиони вредат повеќе од злато во овие моменти. Проблем е и недостатокот на пожарникари. Имаме околу 730, а недостасуваат уште толку на ниво на државата. Голем дел од нив ќе одат во пензија, нови речиси и да не се вработуваат. А оние кои ги имаме, немаат ниту соодветна опрема да се борат со оган, тоа го потврди заменик командантот на Скопската бригада Владимир Симоновски, па се изложени на поголема опасност. На терен пак одат со возила стари во просек околу 30 години, а камионот там, кој натаму е во функција, е стар речиси 60 години. Повреденоста на луѓето е многу битна, второ тие луѓе треба да бидат соодветно обучени или облечени за да ги пратите на таков терен, кај што е дали е недостапен, дали е проблематичен, значи они треба да имаат соодветна опрема. Сепак, според него најголем проблем е недостатокот на соодветен систем и национална стратегија. Вели, ако не ја научиме лекцијата од случувањата во изминативе години и нешто не се преземе, секоја наредна година ќе го имаме истиот проблем. Некои градови во светот и во Европа имаат проценки на ризики направени и одржливост и отпорности на градот од пред 100 години, а ние се уште за ниеден град у Македонија немаме такво нешто. Можете да замислите колку касним или колку сме назад од тоа. Јас ќе го земам за пример вчера моментот со грчката граница со Евзони, во делот на грчка граница во Евзони, значи близина наша, каде што за 2 сати ја затворија границата, го решија пожарот и го ја пуштија границата у функција и можеа туристите да си одат нормално, а беа изложени на чекање. Значи системот кај не функционира. Според последното истражување на Центарот за граѓански комуникации, од 34-те противпожарни единици, најмногу пожарникари му недостасуваат на Скопје повеќе од 200. Куманово има 33 помалку од она што го пропишува законот. Битола, каде сега има пожар, има 21 пожарникар помалку, а Тетово 17.